Почитуван председател на владата на Република Северна Македонија, почитуван вице-премиер за економски прашања, почитуван председател на Стопанската комора на Република Македонија, почитувана Нарин, представничка на UNDP во Македонија, почитувани директори на важните институции за спроведување на овој оперативен план, почитувани представници на институциите, граѓанските организации, бизнис секторот. Сметам дека навистина е важно да за овој оперативен план дискутираме и го најавиме вака јавно, транспарентно. Затоа што цела 2018 година го имплементиравме оперативниот план за вработување во таа година. Но при тоа правевме консултативни средби со сите засегнати страни за да добиеме во 2019 година оперативен план кој не само што ќе биде искористен во целост, да напоменам, во 2018 година 96% беше искористеноста, во 2019 очекуваме 100% искористеност на финансиските средства и програмите, но е многу важно да тие се погодени и да помогнат да индустријата и економијата во нашата држава се движи во нагорна линија, но од друга страна да помогнеме и нашите млади луѓе да бидат квалификувани и да го постигнат својот максимум на работните места каде што ќе бидат вработени. Токму затоа усогласувањето на панудата и побарувачката на пазарот на труд ја правевме во цела 2018 година и очекувам 2019 година Агенцијата за вработување да во целост ја имплементира оваа програма. Обезбедивме рекордни 1 милиарда и 100 милиони денари за оперативни програми за вработување. Да напоменам дека само пред неколку години изнесуваше 8 милиони евра оваа програма, а сега изнесува повеќе од 20 милиони евра. Што значи дека првиот чекор на обезбедување финансиски средства и вистинска заложба на владата за помош и на бизнис секторот и за помош на невработените е направен. Дополнително усогласувањата се направени и она кое што е трето, но важно е дека практиканството не само што го имаме во оперативните мерки за вработување, за првпат го гарантираме и со закон. Со тоа компаниите добиваат можност да ни своите филтри вклучат млади луѓе кои што завршиле факултет или средно образование, да ги дообучат и да ги изберат најдобрите за себе. Но од друга страна, оставаат на пазарот на труд квалификувана работна сила која што поминала низ процесот на практиканство и сега е повработлива на пазарот на труд. За прв пат оваа година, меѓународните развојни пари, кои што во Македонија со години влегуваат, но никогаш не беа попишани на едно место, сега се ставаат на едно купче. Во овој оперативен план за вработување, 34 милиони денари или пола милион евра се ставени како контрибуција на меѓународни финансиски средства и прикажани точно за која мерка треба да бидат искористени. И тоа не е само важно за да ги попишеме финансиските средства, туку за на крајот на 2019 година сите заедно да се измериме колку државата дала, колку меѓународните организации дале, но и каков ефект сме постигнале во делот на вработување и во делот на усогласување на понудата и побарувачката на пазарот на труд. Огромна благодарност за сите развојни партнери во нашата држава, кои што сакаат да помогнат да сите ние постигнеме подобри резултати и како влада, но важно и како држава. Исто спомна и вице-премиерот и премиерот дека е важно да стартуваме компанија. И со години Македонија е има оваа програма за самовработување. Но имаме додадена вредност во 2019 година, токму затоа што ги слушавме и младите, ги слушавме и бизнис секторот. Што е она што е потребно за да еден бизнис обстане во државата? А тоа е дека да вие ќе го стартувате со 5.000 или 10.000 евра неповратни средства, тоа што го ветивме како во предизборието, денеска го реализираме, две млади лица како содружници добиваат 10.000 евра грант неповратни средства, но не може да исплаќат плати со тие пари. Им треба дополнителна поддршка и во наредната и во наредната година. И токму затоа се поврзавме со Фондот за иновации, голема благодарност до директ и неговата соработка која што имаме, да овие компании кои што ќе се воспостават и имаат иновативна компонента, ќе бидат поддржани и од Фондот за иновации и ќе може да тие мали кревки бизниси ги направиме поголеми и самите да станат вработувачи, а не само да имаме стартна позиција на само вработување. И сето ова ќе ни даде можност да активираме 8.000 проектирано, сега повеќе од 8.000 граѓани во нашата држава, кои што ќе треба да бидат вклучени во програмите и очекуваме да најголем дел од нив бидат вработени. Благодарности до големите компании кои што го прават првиот чекор за дуално образование. Затоа што зборувавме и со председателот на Стопанската комора. Државата подкрепува со креирање на програми за дуално образование, со вклучување на тренинг програми во самите фирми, но и тие мора да инвестираат. Јас му сакам да кажам благодарност до САСА, до ЕВН и уште неколку други компании кои што дадоа можност да во нивните фирми има тренинг центри и да младите луѓе поминат низ обуката директно на работните места. Таквите компании навистина помагаат на државата да имаме стручен и квалитетен кадар во наредните години. Очекувам сите заедно да се погрижиме да оваа реализација стане и реалност во 2019 година и да си честитаме, а во 2020 година да имаме уште повеќе пари и уште подобри програми. Благодарам.